Големо загадување на брегалница кај Штип, отпадни води најверојатно од индустриско потекло се сливаат во реката, алармираат од Риболовното друштво. Околу 14 часот, од бивша Македонка, од колекторот, се појави секакви бои, црвена, плава, црна, директно се вливаат во реката Брегалница. Водата ни ја фарбат река Брегалница во сите бои. Најжалосно е што и од левата и од десната страна на реката Брегалница се бунарите кои пие цел Штип. Ова е едно од поголемите загадувања на брегалница од почетокот на годината и истото лошо ќе се одрази врз живиот свет во реката, зашто рибите се во период на мрестење. За жал, рибата го осеќа. Пример, ако се мресте долниот дел, сеноќеска мрестеше рибата, мислам дека ќе го прекине мрестот. Загадувањето на реката е во непосредна близина на бунарите од кои Штип се снабдува со вода, но од ЈП Исар тврдат дека подземните води не се во опасност од загадување. Засега не е забележан помор на риби, но не е исклучено да дојде и до тоа. Иако од Риболовното друштво ги известиле сите надлежни органи, досега на терен немаше излезено никој од нив. Државниот еколошки инспектор најавил дека на терен ќе излезе утре, кога веројатно ќе бидат земени и мостри од водата, но прашање е дали до тогаш отпадните води сѐ уште ќе течат. Инаку, од правец од каде што доаѓа загадената вода, просторот на некогашната Македонка, има најмалку четири фабрики кои се занимаваат со боење или печатење на текстил. Дали некоја од нив е потенцијалниот загадувач е прашање на кое одговор треба да даде инспекцијата.